Републичкиот јавен обвинител Љубомир Јовески седна на столчето за сведоци во анкетната комисија за случајот онкологија, но не откри многу детали. Посочи дека се работи за обемен предмет кој опфаќа подолг период и се води во две насоки базирани на финансиските извештаи и на медицинската документација. Станува збор за обемна документација, станува збор за обемни вербални докази и обвинителството, еве, можам да соопштам дека има преку 40 на лица до овој момент сослушано, дека обвинителството работи на негова анализа на овие докази, дека обвинителството се подготвува тие докази да ги подложи, сите документи да ги подложи на определени вештачења. Каде, како тоа ќе го прави во овој момент, нема да откријам. Пратениците пред се оние од опозицијата поставија серија прашања. Дали со тоа што не се одредени никакви мерки за чинителите во овој случај, се заболшотува, се дозволува да се заболшотува овој случај и се дозволува на некој лица да попречуваат и да влијат врз доказите и врз истрагата и врз сведоците? Како може Државниот завод за ревизија вам да ви достави уште во март оваа година извештај за сите овие недостатоци, а вие до ден денес да говорите за предистрага и да немате истрага? Јовески објасни дека извештајот на Заводот за ревизија стигнал во обвинителството не во март, туку кон крајот на август. Ги повика политичарите да не се мешаат во истрагата и паралелно да не работат на утврдување кривична одговорност. Анкетната комисија во своја задача има утврдување на политичка одговорност, а не истражна постапка. И ден денеска на оваа седница во делот на прашањата повеќе пратениците се занимаваат со истражен дел, отколку делот на утврдување на политичката одговорност. Јовески повика, доколку некој располага со некакви нови докази, да ги достави до обвинителството. Но ако се работи за службени документи, институциите веќе располагаат со нив.